почитувани охриѓани и почитувани гости. Добре дојдовте на оваа наша заедничка прослава на нашиот голем празник Свети Наум Охридски. Големиот светец, чудотворец, просветител, писател, молитвеник и светец кој што поседувал посебна моќ да лекува болни и изнемоштени лица. Овој празник има големо значење за Охрид и за Охридско, затоа што големиот светец живеел и работел во манастирот што самиот го соградил на бреговите на прекрасното Охридско езеро. Но овој празник има големо значење и за целата Македонија и за целиот македонски народ, затоа што Свети Наум Охридски е еден од основоположниците на македонската писменост и еден од основачите на Охридската архиепископија, темелот на нашата Света Македонска Православна Црква. Значи, почитувани гости, вечерва, покрај тоа што ја славиме чудотворната моќ, што ја поседувал овој голем светец и добрите дела што ги правел, истовремено со славењето на Свети Наум, ја славиме и раѓањето, почетокот, односно раѓањето на нашата Света Македонска Православна Црква, олицетворена во Охридската архиепископија. Дозволете ми да од моје лично име и од името на управата на Охридското социјално друштво Свети Наум Охридски ви го честитам овај голем празник и ви посакам многу здравје, радост, среќа и просперитет. И вака како вечерва масовно што сме собрани секоја година наредна да се собираме и да го прославуваме. Почитувани гости, радува фактот што вечерва вака масовно сме собрани да го прославиме овај за нас многу голем и значаен празник. Но уште повеќе радува фактот што како што гледам овде имаме многу млади луѓе и малечки дечиња, што ни дава, што е гаранција и ни дава за право да се надеваме и да веруваме дека оваа наша прекрасна традиција ќе продолжи и има светла иднина овде на овие простори во Австралија. Затоа, почитувани гости, би сакал да упатам еден апел до сите вас, а тоа е, секогаш кога ќе слушате на радио, или кога ќе прочитате во вестник, или некој ќе ви каже дека нешто се организира во организација на Охридското социјално друштво Свети Наум Охридски, било тоа да е свечен бал, концерт или хуманитарна забава или пикник, дојдете со вашите фамилии и поканете ги вашите пријатели и масовно присуствувате на нашите забави, затоа што со вашето присуство директно ја помагате работата на ова социјално друштво, кое што веќе 32 години работи и делува на овие простори. Почитувани гости, вечерва се убеден сум дека ќе си поминеме една прекрасна, пријатна, незаборавна вечер, исполнета со добра музика. За таа цел, вечерва со нас ја имаме познатата група од Мелбурн, Соната Бенд, со големите звезди на македонската естрада Татјана Лазареска и Новица Василевски. И почитувани гости, сите ние овде вечерва имаме посебна привилегија да уживаме во прекрасните звуци на магичниот инструмент виолината, која што сигурен сум дека песните и ората што ќе ги чуеме ќе ги подигне на уште повисоко и поквалитетно ниво. А за таа цел, директно од Република Македонија, овде меѓу нас вечерва е виртуозот на виолина, првата виолина на македонската естрада, маестро Зоран Джорлев. Ве повикувам, почитувани гости, сите нив да ги поздравиме со еден аплауз. На почеток од нова вечер, почитувани гости, ќе ја одржиме свечената литургија, а веднаш после тоа ќе избираме кум за наредната година и секој кој што сака да се пријави
Можете тоа да го направите на едно од ливчињата што се распоредени на вашите маси, тие се со зелена боја. А исто така во текот на вечерта ќе имаме и богата лотарија со вредни награди. Благословен е нашиот Бог, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуй не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројце, помилуй не, Господи, очисти ги нашите гревови, Владико, прости ги нашите беззаконија, Свети, посети ги и исцели ги нашите немоќи заради Твоето име, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш, и во вечни векови, амин. Оче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, ливот наш, насушен, дај ни го денес и прости ни долговите наши, како и ние што им ги проштеваме на нашите должници, и не воведуе ни во искушение, но избави на лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Соединувајки се со Христа, светот си го оставил, живејки со дух, телото си го разгнал, преблажен на уме, си се стремил како апостолите, да се подвизуваш и безбројното мизиско множество, во верата си го вовел, така и нас со Твоите молитви. Избави не од искушенија. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Господи, кој се си направил со својот збор и си наредил на земјата да раѓа многу различни плодови, за наслада и храна наша, кој трите момчиња и Данила, кога биле во Вавилон, хранејки и со семиња, си ги покажал посветли од оние што биле во слас хранети, ти сам и од Себлак цару, благослови ги овие семиња со различни плодови и освети ги тие што ќе јадат од нив, зашто во Твоја слава и во чест на преподобниот Отец наш, на Омогрицкиот чудотворец, и за спомен на сите што починале благочестива вера, ова се принесе од Твоите раби, затоа добар Боже на тие што ова го украсиле и извршуваат спомен, подари им се што просат за спасение и за наслада на Твоите вечни блага, по молитвите на пречистата владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, и по молитвите на преподобниот Отец наш, Наумо Христиот чудотворец, чиј спомен денес го празнуваме и на сите Твои свети, зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се, Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме на беспочетниот Отец, со единородниот Твој Син и пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го овој леп виното и пченицата со Твојот свет дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Ти ја принесуваме, Господи Боже наш, оваа бескрвна жртва во чест и слава на преподобниот Отец наш Наум Охридскиот чудотворец, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Ајде, помогите се ви да обртиме лепчето.
Sjati mučenici i že dobre stradavče stvovavše i vjenčavše sja, molite sjako gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava tebje Hriste Bože, a po stolov pohvalo mučenikov radovanije, i že propovje Trojica jedinoslušnaja. Isaije likuj, djeva im je vo črevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čeloveka, Востоким я ему, Его же величающе Дево ублажаем. Христос помеѓу нас, еј ке биде. Христос помеѓу нас, еј ке биде. Еј ке биде. Христос помеѓу нас, еј ке биде. Христос помеѓу нас, еј ке биде. Христос помеѓу нас, еј ке биде. Помилуй не Боже, по Твоја да голема милост, и се молиме, чуј ни и помилуй, уште се молиме за милост, живот, мир, здравје и спасение на чедата Божи Васко, Лидија, Ивана, Александра и сите присутни што се наоѓаат овде. Зашто си милостиви човеко љубез Бог и Тебе слава Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. По молитвите на светите Отци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, смилувај се на нас. Амин. Добро вечер, драги македонци и македонки, драги охриѓани и нивните гости. Нека е на помош големиот христијански и македонски празник посветен на преподобниот отец наш Свети Наум Охридскиот Чудотворец. Секретарот веќе пред мене кажа скоро се за тој наш голем светија и ве поканувам и повикувам и во иднина да го почитувате, бидејќи на вистина нема толку голем светител колку Свети Наум што е. Тој и за време на својот живот и по неговата смрт правел големи чуда кои што се прераскажуваат од колено на колено, така да и ние сме должни да го почитуваме како македонски и како се балкански светител. Нека е за многу години и ви пожелувам пријатна забава вечерва овде. Дел од погачата вечерашна. Го поканувам председателот на Охридското социјално друштво Свети Наум Охридски од Мелбурн, господинот Васко Ангеловски, и ве повикувам да го поздравиме со еден голем аплауз. Заедно внимание, ево да имаме достоинство да се слушниме што ќе се каже ова вечер. Ме представува голема чест и особено задоволство да ве поздравам и да ви посакам искрено и топло добро дојдовте на овај импозитивен собир што традиционално по повод нашиот патрон празник го организира Охридското социјално друштво Свети Наум Охридски. Овде, во далечна Австралија, веќе 32 години, поред на што сме на вистина горди, ние охриѓаните, а се разбира и вие присутни и сите македонци, обединети на ова убаво и прекрасно место во Emerald Reception, а надвор од нашата ни библиска Македонија, далеку во светот, тука во Австралија.
Во овој светот празник е повод на почеток на ова Охридска православна уште еднаш да му дадиме слава и почит на великанот и светител, на чудотворецот, свети Наум Охридски, нашиот заштитник и водител во нашата мисија, и да му се заблагодариме што од неговиот недалеку познат манастир распосла на брегот на Охрид, на светото Охридско езеро, де на нас со благослов на, за нашето здравје, дарувајќи ни духовна сила каде и да сме низ белиот свет, да ни е вече и за многу години нашиот празник. На почетокот на овој традиционален Охридски бал, сакам од името и раководството на Охридското социјално друштво да, да ги поздравам ценетите гости, господјата Бети Корунска, конзул на Република Македонија во, во Австралија, Мелбурн, што секогаш е со нас и не поддржува во нашите активности. Тука и сопругот Менде со нивните две прекрасни керки. Благодарност до отец Евтим Петински со неговата сопруга, раководството на Македонската православна црковна општина Успение на Пресвета Богородица за нивното присуство. И ги поздравувам гостите од пријателските македонски друштва во Мелбурн, Скопското социјално друштво, Стромичкото, Тиквишкото, Тиквешкото, Варвијанското, Кавадарачкото, исто така и гостите од Струшкото друштво Брајка Миладиновци, за нашата, исто така и од Дебрца, благодарам за вашата добра соработка што имате со нашето друштво. Како нашите помагатели, кои се погрижија ова прослава да биде безпрекорно организирана, така како што доликува, а тоа се генералниот спонсор за ова вечер и за ова Охридски бал, Електрика Колективити и господинот Игор Георгиевски. Градежната компанија Адора Инженеринг од Република Македонија, која гради најелитни домови во нашата Македонија. Собствениците на овај прекрасен ресепшн објект, Emerald Reception, Давид и Јордан и Драги Јорганџиевски. За нивната прекрасна услуга која ќе направат ова вечер. Собствениците на познатата туристичка агенција со најефтини авиобилети Фаланга Травел, господјата Славица Јанкуловска. Невкусната храна, еден од нашите ретки ресторани, а тоа е Канео ресторан Кире и Клементина Корлески. Секако вкусниот бурек и незамилив Балкан Фреш бурек Валентина и Зоран Стаменкови. Молика Кајтеринг, Мистер Фереш Клининг, кој има професионален сервис за чистење и мајтенес за каде што има потреба. Господинот Лјупчо Козмановски, Upgrade Electrician, Electrical, сервис за вашите потреби, господинот Ристом Митрески. Секако благодарност и до нашиот сонародник Шај Вахид, кој доста, мој почитувани, доста има помогнато за градот Охрид, преку ова наше социјално друштво. Благодарам за големата подршка која ни е дава секако низ целото ова време. Исто така благодарност и за нашата сонародничка Джилда, за незината подршка за сите овие години. Благодарност и за господинот Раде Берак, кој за неговата помош околу изгледот на вечерашната бена. И сите други спонсори кои ни дадаа значаен придонес за организација на овој Охридски бал. Кој годинава се снима, кој се снима и се пренесува во Република Македонија. Благодарност до Диги Видео и господино Целје Петрески. Исто така голема благодарност и до Илија Менкиновски, кој долги години не поддржава со неговата фамилија. Благодарност ушемиш до Илија Менкиновски. Вестникот Australian Macedonian Weekly
и тудај денес благодарност за нивната соработка. И сите други спонсори кои дадаа значаен придонес за организација на овој Охридски бал, кој годинава, како што спомна, се снима благодарение на Диги, видео и господино Целје Петрески, кој се пренесува во Република Македонија. За значењето на догодишното делување на Охридското социјално друштво, многу пати е зборувано, пишувано, а во ова прилика, со особена гордост, почитувани мој, и заслужено право можеме да се пофалиме, ние охриѓани во името на македонската заедница тука во Австралија. Thank you.
ќе се збие, а ќе заспие. Оди ми заедно!
Kao Makedonki bil bil Jankin.